Искрено, тактиката не беше таква, за да имаме само два шута, али пред се честитки и за Италија, за сето она што го покажа, за сето она што го направија, нели, на Европското првенство. Но, како што напомнав и пред натпреварот, Македонија можеби е, не можеби, ние сме мала држава, но со големо срце и многу јак менталитет. Сме на добар пат да го потврдиме по не знам кој пат дека веќе Македонија не случајно е во топ 20 репрезентации во Европа. И тоа е само показател дека сме на правиот пат за да се приближиме кон европските овие најдобри селекции. Иако според нашиот ранкинг сме далек од нив, но според она што го покажуваме на терен, итекако сме блиску. Ако денес покажавме карактер и цврста игра, зашо немаме за пет дена? Ова се историски утакмици. Ја напоменав дека Македонија никогаш не се нашла во оваква ситуација да игра на бараж, после Европско првенство. Уште сум во некој нокдаун. Не знам стварно што се деси, али знам дека падна европски шампион во сред Италија. Верувале или не, тоа е вистината. Јас се надевам дека јас ќе доживеам еден пречек во Скопје пред полн плоштад.